Овој меморандум има големо значење за двата синдиката. Значи, ќе отвори пат, ова соработка, значи, ќе отвори пат за понапамошна соработка и во делот на нашите меѓусебни проблеми и исто така, значи, ќе биде, патоказ ќе биде, значи, основа за привлекување на средства од фондови меѓународни за заеднички проекти. Ќе дадам целосна моја поддршка, значи, во делот, значи, на имплементација и на сите, значи, дејности и активности во делот на синдикалното работење.